Вчера во просториите на Здружението на слепи лица се одржа редовно годишно собрание на кое членовите на Здружението работеа по пет точки од дневниот ред. Членовите ги разгледаа и усвоија извештаите за работа на Здружението во 2018 година, го усвоија извештајот за финансиското работење, а исто така и програмата за работа за 2019 година. Здружението со програмските активности за 2019 година ги планира следните задачи. Организациони активности во работењето на телата и органите на Здружението, социјално-економски задачи, посредување при вработување на лицата со инвалидитет со закон за вработување под заштитни услови, организирање на спортско-рекреативни активности, како и пружање помош во набавка на тифлотехнички помагала со посредување со Националниот сојуз на слепите на Република Македонија преку Министерство за здравство. За оваа година се планирани следните активности. На организационен план ќе се одржи редовно годишно собрание, четири седници на управен одбор и четири седници на комисии. Почетокот, главни цели на Здружението се евидентирање на членовите и нивно зачленување со издавање на членска карта за понатамошно добивање на правата и бенефициите што ги дава Здружението на слепите. На културно-забавен, спортско-рекреативен план ги планираме организирање на голбал за слепи лица, одржување на петроденските средби, вклучување со програмата на локалната општина, повод патрониот празник на градот Петровден, организирање на шах, како и учество на републички спортски активности, како и на меѓународно учество во шах. Организирање, не ја исклучуваме и соработката со локалната самоуправа, институциите, како и бизнис секторот.